Сепак пенал. Дополнителна судиска реакција, сепак ќе има удар од белата точка. Веројатно, само да видиме дали имаше туркање од зад грб. Во секој случај, еве, уште на самиот старт, по неполни 5-6 минути игра, голема шанса за Азербајџан да дојде до водство. Еве, уште еднаш целата таа ситуација. Старт од зад грб на Стефан Ристовски и по реакција, веројатно, на Чакир, покажан удар од белата точка за Азербајџан. Натурализираниот азербајџанец Ричард Алмеида ја намести топката на белата точка. Да видиме очи во очи со Димитриевски. Петта минута, со малку среќа, Азербајџан доаѓа до водство. 1-0, удар од белата точка. Алмеида е човекот кој што ја донесе репрезентацијата на Азербајџан во водство од 1-0. Пенал, уште на самиот почеток на натпреварот, добиваат шанса фудбалерите на Азербајџан за добар резултат денеска против нашата репрезентација. Имаше Димитриевски оваа топка во своите раце, но можеби малку посилен удар со помош